Денес имаме можност да ги промовираме првите 53 наслови од новата капитална едиција Светско книжевно богатство, во која се содржани 316 исклучителни дела кои се наградени со најголемите светски книжевни признанија. Ова е едиција преку која уште еднаш на дело ги потврдуваме заложбите на владата на Република Македонија и Министерството за култура да го подигнеме нивото на општата култура во нашата средина и да им ги понудиме на нашите граѓани делата кои се одраз на најдобрите европски и светски книжевни традиции.